Тетово има само 4 булевари кои почнуваат или завршуваат несуштински на крстосници со двонасочни улици или има прекин на дел од коловозните ленти. Па на тој начин тие места веќе долги години представуваат така наречени црни точки, каде има огромен сообраќаен метеж. Исто така долго време траат најавите на локалните власти дека булеварите ќе се продолжат, односно пробиваат, со цел да има подобра патна инфраструктура. Минатото општинско раководство на крајот од мандатот го почна пробивањето на булеварот Благоја Тоска кај болницата, но градежните работи прекинаа. Сегашниот градоначалник тврди дека досега го надминувале нерешениот и наследен проблем со експроприација на имоти на 3 семејства, каде треба да помине трасата од булеварот. Најавува дека месецов ќе продолжат градежните работи. Тоа што остана 3 граѓани кои не беа решени, иако претходниот гарнитура имаше дадено изјава дека ги има решено сите проблеми со експроприација, ние се соочивме со 3 граѓани со 3 предмети кои не беа решени, ги решивме и тие веќе даден е налог да се продолжат работи. Даден е налог на компанијата да продолжи со работи, пуштено барање до полиција, исто значи до ЕВН, работата е во координација со сите овие фактори. Дека има потреба од повеќе улици и булевари говорат и искуствата на сообраќајната полиција. Лошата комбинација на малку улици и голем број возила резултира со постојаниот сообраќаен метеж и хаос низ градот. Имаме мала и тесна инфраструктура, а голем број на регистрирани возила. Значи само илустративно негде околу 46.000 возила регистрирани во 2021 година. Сега ако го земе приливот на возила во летен период, оние наши граѓани што доаѓаат од странство, тогаш може да претпоставите за каква гужва се работи. Булеварите и Линденска и Видое Смилевски бато се пресечени со двонасочни улици и така среде град завршуваат овие сообраќајници. Само булеварот Маршал Тито почнува или завршува соодветно во насока на автопатот кон Скопје.